Денеска сме во одделението Гостивар на свечено отворање на новите работни простории, кои што се дел од вториот проект на ТИКА, каде што се изврши реконструкција на постоечките 10 канцеларии и се обезбеди опрема на работните простории, и тоа 30 бироа, 42 столчиња и плакари. Одделението Гостивар брои 26 вработени, за кои е од исклучителна важност овој проект кој овозможува подобрување на условите за работа, а се со цел зголемување на ефикасноста и ефективноста, како и квалитетот во работењето. Во името на Државниот пазарен инспекторат и неговите вработени, изразувам благодарност до нашиот долгогодишен соработник, Турската агенција за соработка и координација ТИКА, програмскиот координатор на ТИКА во Република Северна Македонија, господин Халим Омер Согут, за поддршката на нашата институција во време на пандемија, со надеж дека и во иднина ќе имаме реализација на слични проекти. Tabii kıymetli genel müdürümüzün Значи, ми претставува навистина огромна чест, огромно задоволство што имаме прилика, како што истакна и директорката, почитувана Анета, значи, што имаме прилика да реализираме втор чекор, односно втора значајна соработка со институцијата, нели, која што е поврзана, која што функционира под Министерство за економија, односно Државниот пазарен инспекторат. Нашите работи кои што ги реализираме, нашите проекти, се покажуваат со овие настани, односно плодот го добиваме токму на настани кога го промовираме самиот проект, како што денес тоа што го правиме. Eğitim, sağlık, tarım.